Респанските овоштари се собраја на овој протест денеска на место викано Макази, барат и на исплата на штетите од 2016 година, дел од 2017 и 2018 година. Го повикуваме нашиот премиер и министер за финансии да постапат по одлуката донесена на последната владина седница, исплатата да биде во најкраток можен рок, поточно средствата за штети да бидат префрлени на наменската сметка на општина Ресен. Крајниот рок е 29 август 2022 година. Во спротивно, ние сме приборани, притиснати од извршители, долгови по земјоделски аптеки една, две или повеќе години, да продолжиме со нашите протести. По крајен случај, доколку не најдеме на слух, ќе продолжиме и со така наречен преспански марш, ќе одиме од Ресен до Скопје со механизација земјоделска.